our pit lives. Ой, мойо. Знаєш, що ми віка чера? Силикон доклад. Що? Сусіот уми віка силикон доклад. Що потреба силикони доклад? Що правя люди до чера, ако нема ще силикон? Златен кит. Имаме уше от мијалник от кого поправавме, остана. Ке офърляме сега? Шо си мотиваква цел ден? Ништо, бе, ништо. От времето шо... Ме игнорираш нешто? Не, бе, не, ништо. Де да ти идам? Но шо ти е ова? Модрица шо ми е. Кој те напред? Маш ми. Маш ти? А-а. Ми ја мислех маш ти на път, е? Епа, ја мислев дека е на пат мъж ми. Капетајц!